za odbrana je specifično ministerstvo i tamo nema mnogo golem prostor za zaštita na električna energija, но тие треба да образложат и пред јавноста, и пред влада, зашто такви проценти се постигнати. Во однос на второто прашање, во делот на Европската комисија, денеска јас ја потпишав писмото до Европската комисија, согласно разговорите што се ги направиле и со комисарот Вархеј, со нашите конкретни барања како држава и најверојатно во наредниот период ќе имаме и одговор. Не би сакал да обзнавам суми и конкретни барања заради тоа што уште течат преговорите, а не сме вклучени само ние како држава, се сите држави од регионот. Јас очекувам нашата држава Македонија, имајќи го предвид и сите одлуки кои ги превзел во минатото. Северна. Во ред, Северна Македонија. Значи, што ги сме ги преземле во минатото, значи да имаме дополнителна помош, која помош која ќе дојде навремено и со соодветна сума за потребите и на стопанството, и на меките кои се реализират во нашата држава. Господинот Николовски не бил вклучен во преговорите, како заменик председател на неголемата опозиционна политичка партија, можда бил избрифиран од неговите колеги. Јас наведов и вчера, сега ќе повторам, ефект договорот е на некој си вид меморандум за разбирање. Тоа е редовно да се прави во слобна Европска унија, тоа не е обврзувачки договор. Ние чекаме конкретна понуда со цена, со количини, начин на испорака, со контрабанкарски гаранции за нашите граѓани да бидат безбедени, согласно регулативата која е во Република Македонија и согласно сите процедури како функционира ЕСМ во нашата држава. Кога ќе имаме таква понуда, секој дека е обврска на ЕСМ, значи да ја одбере најдобрата, најповолната понуда, не само во однос на цената, но и во однос на другите критериуми, како што наведов, контрабанкарска гаранција за нашите граѓани да бидат безбедени.